Скопските општини Центар, Аеродром и Ѓорче Петров забранија користење на мобилни телефони за време на наставата во основните училишта. Покрај мобилни телефони, на учениците им се забранува и користење паметни часовници, како и достапност до социјалните мрежи во текот на наставата. Исто така, училишните одбори на основните и средните училишта во Црна Гора неодамна донесоа одлука за забрана на користење мобилни телефони за време на наставата. Секако има исклучоци. Телефоните може да се користат ако се дел од наставниот план за нивно користење како средство за одредени наставни единици. Исто така, одлуката вклучува посебни околности, како што се итни ситуации или здравствени причини, при кои учениците можат да го користат телефонот со одобрение на предметниот наставник или раководството на училиштето. Идејата за забрана на употреба на мобилните телефони во училиштата не е нова, но во последно време сѐ повеќе се актуелизира поради негативните ефекти на овие уреди во наставата, но и интензивната употреба на социјални мрежи, што во неколку случаи доведе до нарушување на безбедноста на самите ученици. Уште во 2023 година УНЕСКО излезе со препорака дека мобилните телефони треба да се забранат во училиштата за да се подобри процесот на учење, да не се нарушува текот на часовите и да се помогне да се заштитат децата од онлајн насилство. Но како е во пракса и што кажуваат резултатите од теренот? Забраната за употреба на мобилни телефони за време на наставата функционира одлично во основните училишта во Скопската општина Центар, велат од општината. Учениците целосно се посветуваат на учењето и се подобрува квалитетот на образовниот процес. Со препораките кои што ги прифатија сите осум основни училишта во Центар, обезбедуваме подобри услови во учењето и придонесуваме за развој на позитивна училишна атмосфера. Со редуцирање на употребата на мобилните телефони за време на часовите, учениците ќе се научат на важноста на личната дисциплина и ќе имаат поголема социјализација со своите врсници, истакнува Герасимовски. Препораките за забрана на користење на мобилните телефони се прифатени и во образовниот процес во дел од европските земји. Дали и вие се согласувате со оваа забрана?